Животот знае да биде Титаник, тежок и неисфатлив, но токму тогаш се раѓа Титани кои се истрени во животните неволи. Пред 37 години на овој свет се роди токму таков Титан, на кого му беше предодредено дека на 12 години ќе остане без мајка и од истата таа возраст ќе мора да почне да се бори за парче леп, за себе и братчињата, а подоцна ќе мора да научи да копа со голи раце и за собственото семејство, сопругата Викторија и четирите дечиња. Даниел Грозданов е измачен човек кој секој ден пеш поминува 20 километри за да стигне до работното место за да донесе корка леп за гладните детски усти. А домот него во село Нивичани е како од приказните. Функционална е само една тесна соба која е гнездо за 6 птици. А не младите, уште неполетани, може би и најтешко живеат. Од животните стресови и трауми, ниту едно од децата немаат способност да зборуваат. Даниел, кога зборува, постојано плаче, а Викторија пак веќе е пригушена од солзи. Сама со 4 деца, без храна, пилени облека и патики, секојдневно вене е во старата куќа која исто така не се знае до кога ќе ја издржи тежината на животот. Средно не сум одел. Немаш завршено средно? Немам завршено средно. Зошто не заврши? Па, немахме доволно финансиски средства. Татко ми алкохоличар, пијаница. Поради тоа што не одеше во средно училиште, млад почна да работеш? Да, иште на 13-14 години. Што работеше на 13 години? Па, коњни товар. Коњни, дотор. Доктор со дрва, со планина. Јас сум од 12 години без мајка. Татко ми и мајка ми се оставија. Мајка ми беше во Грција тамо и си почина. Во Грција. Израсна без мајка ти? Без мајка. Од 12 години. Брат ми и сестра ми, јас сум ги изгледал сам. Сега се вработам. Да. Но за да отидеш и за да се вратиш, која жртва треба да ја дадеш за да се вратиш од работа? Се вали у 5 саат останување и у 6,5 саато да се крене и после тоа од работа до дома цел пат да го изводиш пешки. Колку са километри тоа? 10 километри. Секој ден одиш 10 километри во еден правец? Да. Тоа е многу. Како одиш посебно во зимските услови кога па, е темно? И лете, и во жешко, и во ладно, нон-стоп сум си нагоре надам. Да, но патот на аваму е навистина со шума и веројатно страшно е на вечер. Е, да, е страшно, ама е, навик. А и... Мораш да донесеш некој денар за храна мора, за децата. Да. И некој кој ме стретне по пато, дори одминат ме, неќат ни да ме качат, кога се доваѓам од работа. Едино кој машина од ласте што ми качува сабалиње за на работа. Барам еден правец те скратува да, да не одиш да. Толку пешки. Сигурно, тие 10 километри кога ги одиш час-два, и премногу размислуваш? Да, размислувам за многу работи. Многу пати ми доведало да фанам свет и да не се вратам назад. Многу ми тешко доведало. 2012-та се запознавме во Гевгелија. Ја работев во исто во Сечев во планина. Она учеше во Гевгелија. И така случајно се запознавме во едно кафуле. Една година одевме и се зема. Ова е собата во која што спиете, јадете. Тука се готви, спие, јаде се. Како спиете во на еден кревет сите? Да, така на еден кревет. Се збереме некако. Сите деца и вие тука спиете? Да, да. Па што да правиме? Собите не направени. Тука јадете, тука спиете? Тука јадем, тука спим, што да правиме. Зашто ти е најмногу жал? За децата, така. Што за децата? Не може да спиет. Во една соба, тоа се тестим сам.
што нема каде да спијат. Да. И што немаат детство како и другите може. Епа се, а немаат што ти прав. Така што нема детство. Једење. Што да ги обечам нешто. Машкото нема маленко, што да го обечам. По-големи одел од плацата ми оде на извршител. А зашто сте на извршител? Од шумска полиција. Од кражба за дрво, за да предонесам за дома за фамилијата. За фамилијата, за да изкарам на еден по приход за децата. На лице место ме фана и допълнителна казна, 7500 евра. 7500 евра казна? Да. Колко време ќе ја плаќаш? Ја иште 4 години. Уште 4 години? 7000 динара секој месец ме убиват. Па ти бат платат и тоа стануваат много малко. И много. Не ти зборуваат децата, трите. Зошто не ги однесете на лекар Данијел? Немам доволно такво финанси. Со што да ги однесем? Зошто трите не зборуваат, трите деца? Едното имаше несреќен случај, најголемот. Да. Што му Јована... се случи? Увајдал на собата, падна во тенџере, во млеко. Со жешко млеко? Врело млеко. Јована само што преодолуше, оно се играјќи, падне директно во млекото, тенџере со млеко. И од таа травма не зборува? Мислам дека да. А другите? Јована од висока температура, она да и до болниците и почна да не... Да не зборува. А предходно зборуваше? Имаше, без само што беше почнала да зборе, ама прекина и он. Прекина. Не бараме ногу. Да имам да си ги стрелам овие две соби и да има со што на работа да си одам. Макар едно моторче да има, друго ништо не ми треба. Да не одиш пеш? Да. Сигурно ќе се подсетите на приказната на Данијел и Викторија Гроздановија од село Нивичани. Тие навистина живеат тешко, имаат многу члено семејство, многу мали деца, лани едното беше бебе. Денес имаме убава вест, радосна вест, а тоа е дека се преселија пред неколку недели во новиот стан во населбата Бејрут во Ковчани. Денес ќе запознаеме како живеат во новиот стан и колку им се смени животот. Добар ден. Ние доаѓаме на нова врата и претпоставувам. Хвала. Нова енергија. Данијел. Да. Се сеќавате на нас? Да. Се на Бланк. Се случија нови работи? Да. Веќе не сте во Нивичани и не сте потакви лоши услови. Што да. Се случи од како го ставите целото семејство срцето на Бланк? Па многу промени. Имаше доста донации, подароци и се. Што добивте најмногу? Пред прво ми поклонија моторче, ама се случи несакани последици и го изгубив. После... Тоа моторче тие месеци патуваше бидејќи беше далеко од да. Каде што живеевте. Да. Потоа доби авар и дека или како социјален случај, добивате и социјален стан. Да. Денеска сте сместени токму во тој стан. Колку време сте тука? Скоро еден месец. Скоро еден месец. Веројатно, бевте пресрекни кога ви јавија дека да. Добивате стан. Како да. Беше, како и соопштена Викторија? Како реагира? Она пред мене знаеш. Викторија дозна прво? Да. Како дозна? Кој ти соопшти?
Писмо, не, писмо, писмо. Писмо ми стигна от... Писмо ми стигна? И, как, и що, кога го прочита писмата? Так сме добили стан. Како изреагира? Вероятно... Срещна. Беше пресрекна, так? Да. Конечно, со своето семейство, со своите деца, да, сте на вистинско место за да, нормален... Да, на вистинско место. За да нормален живот. Да, за нормален живот, за деца. И финансиски добивши да, средства? Да, да, имаше, да. Да? Да. Откако нещо... ви дадоа вест дека го добивате станот, ви ке се насочивте кон негово опремување. Што од кого е, што направи со тие средства што ви добивате? Од тие средства ми е телевизору и дел од тие средства ми отидува извршителот да ги чистам. Сите долговите. Да, вие бевте со долгови, да. Сега сте на нула. Имате чиста да, плата, чиста така? Плата. Тоа е исто така важно. Uh-huh. И... купивте и кујна. Кујната ми е се още на рати. Да, ја отплакјате, да. Меѓутоа ги имате и сите апарати, многу да, полесно живеете. Да. Супер е се. Така, ви донира и троседи, фотели. Троседи, фотелија, масичка, све. Се ви е донација, да. И спалната. Спалната. Тука и фалат ише некој елемент и ке си до... плакарчи, такова нешто. Ке си ги среде. Се, да. Среди тоа, важно е дека на најважното станот за едно повеќечено семејство го добивте. Да. И ще вероятно... од февруари месец, на 19 февруари, баш на мој роден ден. Тогаш е доби вест да го доби станот. Одлична честитка. Фала. Одличен подарок. Што ќе препорачаш на сите оние кои што на... кој вас живеете вие порано тешко? Да се обратат кон вас, да не се страмат, нека си стават срце на дланка, нека се приват. Грујица Танасов имал поразлични планови за неговиот живот и можеби ќе бил успешен фудбалер доколку тој му поделел поубав избор на карти. Сепак пораснат во дом, очигледно својата карма подоцна ќе ја принесе и врз своите две деца, Павел и Панајоти, кои од бебиња ќе растат во дом. Панајоти Танасов е помладиот син, 19-годишното момче кое како бебе било оставено од својата мајка, буквално отфрлено поради што нема да сака никогаш да ја побара. Социјалните служби одлучиле дека нивниот татко не бил способен да се грижи за нив ниту финансиски, ниту ментално. Па тие првите три години ги минуваат во дом во Скопје, подоцна и во дом во Берово. Пред неколку месеци Панајоти станал полнолетен и се вратил во распатната куќа на неговиот татко. Бил тажен кога го вратиле дома. Таму ми беше побаво, ке рече тој. Имав другари и топол кревет. Тука ако останаме со тато, може и да изгориме. Поради лошите услови брат ми плаќа стан и работи во градот, а јас не можам да работам зашто на 15 години ме згази трактор и имав две операции на ногата. Ова семејство ке рече дека сака да го надополни сето време кое го губило низ годините, кога биле раздвоени и сакаат да имаат нормални услови како секој нормален човек. Кога сам бира бебе, он ме старира во Вканта. Те фрлило? Каде? Каде живееле тогаш твоите? Тука, она беше избегара во Сарадовиш и тама некаде, некој руге са ме нашрев во Вканта и са ме земаре. Те дадоа во дом ли? Да, и после там пораснах, учеха шкора и... Каде? Во кој град? Во Берово. Во Берово? А во Скопје беше ли? Там беха до 3 годинки. После третата година одите во Берово со брат? Да. И брат ти беше во Берово? Да. Ти беше убаво таму? Да. Што правевте додека растевте со другите деца? Се дружевме. Кога беше најсреќен додека беше тие денови години во домот? Кога се дружев со... со другарчињата? Да. А кога дајгеше тато да те гледа? И со него. Што ви збореше тоа? Што ви кажуваш? Дека неки ден ќе не земе да живееме сите тројца заедно. Касеше тах на каде во Берово и ја бех сенар на трупци, ка станалах од трупците и
тракторот надрас ногата. Тракторот те згази? Да. После кога можех да прода, после ја пак крших ногата. Таман кога требаше да продиш, ја скрши ногата. Како ја скрши? Што се случи? Не, кога можех да ода. Веќе одеше? Да. Добро. Како ја скрши? И така кога спадах од дома за да ода вонка и со скрепакој бам. Ја скрши. Истата нога. И повторна операција следеше? Не. Во гипс? Не. Гипс само. Сега имаш проблеми со таа нога, не можеш да ја свиткаш? Не? Не. Едва ја ода. Едва ја одиш. Но многу си млад, Панајоти. Кога одиш, те боле? Да. Тука кога дојде, условите се лоши. Затоа и се пријавивте и го пријави татко ти. И ни кажа дека куќата ви се распаѓа. Како е да се живее во волку стара и распадната куќа, Панајоти? И така, и така. За спаѓе има место, ама... За се друго нема. Нема друш, нема другари. Не сум среќен и сакам да добијам стан во Виница. Сакаш во градот да се симнат? Да. Но и кога би го добиле, ќе имате ли со што и како да го наполните со мебел? Не. Што тебе ти е најпотребно, освен преселувањето во градот каде што ќе имаш повеќе друштво? Телевизор, телефон и мебел. Телевизор, телефон и мебел. А за храна нешто? За јадење ние ќе си се снајдеме од тоа што го садиме ние тука. Што садите? Компир, патриџан, краставица, кромит, морков, рубеници. Се садите со таткови. Му помагаш ли ти? Колку што можам. Можеш ли да работиш, Панајоти? Мога нешто што е седичката, висичката е два или виса. Не можеш да стоиш поради проблемите со ногата? Да. Каква е таа работа што би можел во седичка позиција да работиш? Се. Се друго во седичка. Ме во социјалната населба и лево од мене се социјалните згради. Ќе ви представиме една успешна приказна на која што сме усебно горди. Благодарност до сите оние кои направија едно семејство да живее срекно. Денес ќе ве подсетиме на семејството на Панајоти Атанасов, кој што веќе не живее во пеклани и во лошите услови во старата куќа, туку во нов стан во оваа социјална зграда. Добар ден, Панајоти. Здраво. Те гледам насмеан и среќен. Тоа веројатно е поради ова ново што го гледаме. Добивте социјален стан. Тоа ти беше најголемата желба. Да? Да. Колку време сте тука преселени? Брат ми полачко, јас са две недели. Сигурно веќе не истравувате дали ќе ми падне таванот и слично. Може ли да ни отвориш да видиме како е внатре? Може. Ајде. Добар ден. Добар ден уште еднаш. Верувам дека се е поубаво од оние услови што ги затекнавме пред неколку месеци. Ова е социјалниот стан? Да. Татко ти каде е? Сади. Сади таму каде што ве снимавме во пеклани? Да. Во тоа село бевте. Колку соби има овој стан? Колку соби имате? Две. Две соби? Ти постојано се седиш на терасата, на балконот. Да. Веројатно таму ти е најпријатно. Тоа се што е тука се го донесохме од там. Ново не зимахме ништо. А мебелот го донесовте? Се од там. Што се случи од како бевме со екипата и ете? Добивме станот после од се што имахме од пекрани и однесохме таму. И сега уште телевизор и фрижидер ни фарат. И маса. Се друго имате, да. Да, фрижидер, маса и телевизор. Само што тие работи ве стана, а меѓутоа, нели, домот се прави постепено и се снабдува со потребни реквизити и апарати.
доби телефон, бидејќи тој ти беше стар и скршен, така? Кога те снимавме. Среќен ли си? Сигурно младите денес се најсретни кога имаат телефони. Што друго нешто сакаш да кажеш за сите оние кои што немаат каде да живеат, а ете, имаат потреба од дом, од куќа? Да се пријават сите на емисијата и да се јават на број. Да се јават на бројот на Срце на Дланка? Уху. Веруваш дека секој може да добие помош исто како што вие добивте? Да? Тале Витанов веќе неколку месеци живее сам со своите деца. Роден е во Велес, каде го минува детството и младоста. Имал скромен, убав живот, ке рече тој, додека била жива мајка му и додека живееле во заедница со сестра му. Денес, вели тој, повеќе не е така. 10 дена пред да се роди неговата ќерка Јована ја губи мајка си. Со тоа и поддршката во се понатаму. Иако се жени и сака да создаде семејство, нема да има среќа вечно да го задржи. Само 9 месеци откако се раѓа неговото синче, дознава дека мајка им ги напуштила и не може да продолжи понатаму. Денес минува ден за ден, никаде не е вработен, бидејќи мора да ги чува децата кои често се разболуваат, сам ги пере, им готви, а понекогаш мора да ги легне и гладни. Млекото често го заменува со сокче, а храната потребна за раст на децата ја заменува со супа. Често ги заигрува за да не мислат и да не прашуваат каде е мајка им, вели тој, но и за да не мислат дека се гладни. Сака да работи и да им обезбеди иднина, а нема да преживее, вели тој, доколку утре некој му тропне на врата и му ги отземе немилите. Како живеевте како деца, кога бевте како семејство? Живеевме некако сложно, но како растевме така, словата проснуваш и во неслога, понекогаш додавме нели до делби, до куќи и така вообичаено стасавме до тука. Оваа куќа е на татко ми, кој шо јас користам еден дел од куќата, еден дел користи она. Личността која шо ја запознавам пред 5 години, фаламо на Господ со не застекнувам 2 дечиња, кој шо тие 2 дечиња, исто фаламо на Господ си ги гледам и јас. Особата си ги остави, си ги напушти. Причина не знаеме која е, можеме само причината да нагаѓаме. Пред 4 години се раѓа Јована и чинам дека 10 дена предходно ја губиш мајката. Тогаш имаше бура од емоции, не знаевте дали да жалите или да се радувате. Да, мајката ја загубивме, но падамо на Господ Јована ја добивме. Пред се не му се лутам на Господ за сите тие ситуации. Животно, не знаеш како испаѓа, нели, не знаеш каде ќе заглави, каде ќе тргне. Фала му на Господ, после се до тоа мина и период кој шо имаше временски период и стабилен и среќен живот, но не знаеш дали од беспарицата, тргната расправијата, дали од нестабилниот, нели, живот кој шо средината кој шо ти го принудува така да живееш. Моменталната ситуација е тешка ради што сум јас даден извршител заради неплатени сметки, нели, телефон, кабловска, кога ти си немал средства тоа да го подмириш, а си сакал детето твое да гледа Цртан, си сакал да му пуштиш нешто да види, како и секој едно дете, но ти не си бил во можност до тоа да го направиш. Колку финанси си во долг? Тоа. Јас можам да... Тоа. Добро, тато. Јас можам да предпоставам дека сум во долг 2000 евра, 3000 евра. Секој кој би се осудил да си остави собствените деца, треба секогаш да размисли зошто би го направил тоа.
кујаму од целта во животот. Што е тоа што може него да го направи посреќен од едно дете, од една топла рака, од едно нелицемерие, значи детето не знае... Чистина и невеност. Детето не може да направи лицемерие, не може да направи и не може да сгреши. Би ти било ли олеснување, вработување? Многу ми значило вработување, многу значи фирма да има нели позади тебе, да застане, да те разбере кога детето нели болно, неарно, грип, да те разбере дека треба... Бидејќи овие деца само тебе ти имаат во моментов. Точно, децата само мене ми имаат. Многу е добро кога би имал некој така да те разбере, да застане позади тебе, да свати дека детето е болно, неарно, дека ти денеска не можеш да извршиш задачата, фирмата кој што ти ја задае, кој што секој ден би пружил рака, нели, да би ми дал работа, да би ми дал нели, грб, кој што можам и рака да се подпрам и додам напред. Со тоа би обезбедил иднината на твоите две мали деца? Со тоа многу би значило за иднината на моите деца, за иднината на оваа куќа и за сите понатамошни работи. Многу би бил благодарен, нели, додолку ја не почувствувам дека јас треба денеска да се грижам и пропаѓам дека јас треба да купам млеко, а немам, дека јас треба да купам јогурт, а јас немам. И ред други работи кои што јас може, сакам да ги купам за него или за незе, а јас ги немам. Сите се сеќавате на Велес, на случајот на Трајче Витанов, кој што пред година и половина го стави срцето на дланка и кој што за неколку часа ги усвои симпатиите на јавноста. Но колку што брзо ги усвои симпатиите на јавноста, толку поради една неочекувана и непланирана работа, за жал, му се застана на среќата. Токму денес, за сето оно што се случуваше пред, за време и сите овие месеци и години, ке разговараме токму со него да ни раскаже колку му се промени животот и колку му се застана на среќата. После емисијата имаше убави работи кои што се случија, нели? Донира народот кој што сакаше да помогне. Помогна. Првите денови тоа беше кратко, од кој што можам да кажам дека траело недела дена до највеќе. Емисијата ја снимавме 21 ноември 2022 година, а одеше 9 јануари 2023 година. Помина период од еден месец додека дојде редот за твојата емисија и предпоставувам дека и некои работи во меѓувреме беа сменети. Не беше во емисијата кажано дека токму ти пред неколку години имаш добиено и на игри на среќа одредена сума на пари. Да. Меѓутоа тоа беше дознаено преку ете луѓе кои што се зафатија со твојата проблематика. Па јас не чувствував дека нешто од 4-5 години дека јас треба нешто да го истакнам во јавноста да го кажам, затоа што тоа е за мене мината работа. Затоа што во место кога што седам тука, воа беше место распаднато. Сега јас што немам стики, тоа е веќе друга работа од претходно. Сум го дотерал до некој степен за да можам да седам, за да можам на децата, на детето или на децата да им пружам некакво кров, каде можеме ние да седиме. Токму се тие пари од играте на среќа? Па, точно, да. Поголем дел се потрошени за ваа намена. Поголем дел се
во нешто во земјоделие дадени за да можеш да обстанеш и за да живееш. За жал, ти го прилепија и епитетот коцкар, што мене лично не ми се допаѓа, но еве објасни го, дај ни објаснување, дали е тоа вистина? Не. Значи сега, ако одиме во фактот коцкање, има три вида коцкари. Имаш коцкар зависник, имаш коцкар од што од многу пари ше има и денеска сака да се коцка, и има коцкар што бара на фактички надеш излез таму во по твојот апарат кој ќе влезе да игра. Не сум страсен коцкар са да со сите заработени пари денеска што јас со трудот мој ги заработувам, додам само да ги давам. А дали тие пари кои што ги доби 1 милион или не знам колку беа од игри на среќа од спортска обложувалница? Да, тие беа од од игри на среќа, но беа од апарат, точно, кој што поголем дел и тогаш тоа го видоа, тоа беше изминат период од 4,5 години, кога јас, 4,5 години поминам, кога јас емисијата ја снимавме, да, емисијата и више кој беше даден 4,5 години имаше тогаш поминато. Е сега, јас не сум чувствувал дека јас треба тоа да го истакнем и да го кажам, затоа што тоа е за мене минато период од 4,5 години, не 4,5 дена или месеци, тоа е период од 4-5 години. Но во сето тоа, секој има право и да сгреши. Мојата бивша сопруга, моментално кога се дешаваше емисијата, кога се вртеше, она беше тука, но она не беше тука за да остане, тука она беше тука моментално така се најде. И од сето тоа, нели, кога веќе народот почна да го зборуваат и коментираат и дебатираат, му се пружи шанса на Стефан Лазаров, сето тоа да им го објасни. Дека тоа е така, дека она дошла тука, дека она се вратила, дека јас сум лажел, дека позади врата она се крива, но не. Она дојде на неколку дена заради децата, на неколку си 4-5 дена да ги види и она паси оди од тука. Значи, она не се врати за стално тука, за да седеше и така натака. Е, веќе сега сме официално разделени, не сум разделени и разведени. Значи, кога се даде више емисијата, кога народот веќе и порталите лично, јас се до тоа што сум го гледал, они што го споделува убавото, е постае веќе благодарение, ќе кажеме, па на Стефан Лазаров и на Мија Костова, кои што они имаа веќе, нели, предмет за тоа да го објавят дека јас не сум бил, нели, домаќин, дека јас сум бил коцкар, дека сите парите биле на мене ти донирани што се на коцканите биле. Сето тоа го говореа со цврсти факти дека сето тоа така ќе завршело. Но ниту една ден, ниту Мија Костова, ниту Стефан Лазаров не дојдоа да видат ја кај живеам, што живеам, кога веќе Стефан Лазаров кога дојде, кога емисијата се емитуваше, за он да си направи лично емисија за него. Точно да, ако одиме за него, еве да видиме пред мојата, нели, мојата сторија, он шо ја објави, да ги видиме неговите клипови и неговите, нели, објави на YouTube, од тој оне јутјубер, да видиме колку гледаност имаат неговите, сите тие објави, а па да видиме мојата колку има гледаност. Значи, кај мене сум 130.000 и нагоре. Значи, он дојде да се направи емисија. Исто. Мија Костова донираше 1000 денара, за 1000 денара дојде да се изламира и да мене вреѓа и секако да ме нарекува. Но не, мене лично не ме навредува, мене лично не ми гази. Му гази на детето. Дојде на врата како некои мафијаши со 5 души и флева во куќе, камера унатре снима. А зошто дозволи да го направат тоа? Јас мислам дека е човек со карактер, мислам дека сака да разбере нешто, мислам дека сака нешто да поправи во сето тоа што јас сум сгрешил, но он сето тоа јас што сум го кажал злоупотреби. А што сгреши ти? Значи што сум сгрешил, нели? Што сум одел на, да речеме, у кладилници спортски апарати или без разлика. Јас сум мислам дека сака сето тоа да го да ме поправи во нешто, а он го злоупотребува, а со нашите ликови он си прави профит. И си направи профит, и си направи слава. Што мене ме злоупотребува, ме злоупотребува. Децата ги злоупотребува за војднина. Значи, многу е бедно и многу е умаловажувачки на некого да отидеш на среќата на детето да му газиш.
Па 6 месеца имав така кажано страх, стрес и до ден денес кога тоа го доживуваш, не дека страх, веќе дека некој нешто ќе ти направи. Или без разлика, но страв, дја ти имаш сепак, нели, на некој му значат тие песто и од ден тебе што ти ги дава, он го уфилуе тоа дека тоа не било така, дека не било вака. Значи, некој од Охрид или од Кичево земал за мен да коментира дека јас сум, не сум копал денеска на бавчата, туку сум бил на базентот да се бањам. Како може он да знае јас денеска кај сум бил? Кога он е од Охрид, а јас сум од Велес. Значи, што ќе приложи порталот, тоа ли ќе гледаме? Значи, секој има право да сгреши, секој може да сгреши. Ја секој имам право и да се поправи. Нигде во никоја објава не стои и нигде не нагласивме дека ние бараме пари. Он дојде со обвинение лично, со факт, дека јас сум барал пари. За куцка? Да. Но јас не сум барал нигде на емисијата пари. Дајте ми вие мене пари. После тие 6 месеци од како реши да излезеш нели од дома, бидејќи сепак се разреши работите, се разведе, едното дете остана кај тебе и мораше да печалиш за да го прехраниш тоа дете и себе си. Првите денови имаш и понуди за работа, потоа секна. Да, и имам. Сега имаш проблем во тој смисла. Проблем имам, да. Значи тоа е проблем. Значи кај одиш, секој те гледа. Попреку. Попреку те гледа, значи не сака, едноставно не сака рака да ти пружи. Значи, он мисли дека ти си најголемиот коцкар, најголемиот преварант. Имаше коментари дека славите Нова година, дека... Да, па славевме Нова година, ма славевме со салама, газоза, сок и три раки и славевме. Не славевме ние во Александар Палас, не отидовме ние во Грција на Халкидики да славиме. Туку славевме ние културно дома. А да видиме сликите нивни кај слават они в Нови години. Да видиме каде е Мије Костова, кај отишла да слави Нова година, да видиме Стефан Лазаров, кај како ја направи свадбата, да видиме како кај слави он Нова година, да видиме кај ќе оди на одмор он. А Јована е однесен одмор ти? Не е отиден од детето на одмор, ради што мораме ние да работиме ефективно, за да успееме да доеме до преживување, а не па и до одмори. Значи тоа не можеш да си го дозволиш. Наште ти едно ликовите ти го пропастува како личност, и мене и децата. Друго, те упропастува за воиднина. Значи, може да сакаш некој нешто да бидиш, може да сакаш од некој нешто да повараш или без разлика да направиш. Луѓето немаат поверење во сето тоа. Но, како не можеше да го размисли се до тоа, не знам, али стасавме таму до кај што стасавме. Не го пријави? Не. Иако сум имал многу јавувања за да му застанат на патот и судски, и со адвокати, и така натака. Не го направив тоа. Не го направив, привидејќи, чувствувам дека ќе... Некогаш ќе свати дека ќе се извини и дека сето тоа што го има објавено, дека ќе го тргне. Такво нешто чувствувам дека некогаш може ќе се освести, иако до сега не е освестен. Што се случи со донираните пари кои што првите денови до пред хајката легна на твојата сметка? Вака се донираните пари од народот, значи поголемиот дел од парите беа вложени во земјоделието кој што претходно јас го работев, го заправ ради финансии. Имаше влогови во црева, имаше влог во мотор, имаше во некоја фрези, нешто да се помогнеш од машинери, кој што тоа повлече пари од некој си јаду и 2-300 евра. Повлече, кој што со семенски материјали, со прскани, со се тоа, повлече негде околу јаду и 2-300 евра пари. Се до тоа, имаме плакар купено, кој што тој кошта, да кажем, 300 евра, мада и повеќе, не е спорно ништо. Кој што ламинат сме купиле, кој што врата на купативото сме наместиле, до таму стасевме. И со тие пари живеевме ние 5 и 6 месеца. Моментално сега работам само со земјоделието, затоа што други услови не ми се пружаат. А каде работиш земјоделие? Во Речани работиме. Што имаш твоја нива под наем? Под наем е нивата. Одгледувам моментално летни и јесенски култури. Колку да можеме, нели, не е многу големо, тоа ти 3 декара, у квадрати, 3 декара.
колку да можеме да обстанеме. И колку заработуваш во месеца, доволно за тебе и за Јован? Не, не, тоа ти е многу минимално, јас ќе го заработувам, тоа ти е колку за да обстанеш, колку за да преживееш. Па да кажеме, дури ако земеме од минимална плата, дури под минимална плата е, значи, тоа е само колку да преживееш. Е, сега дополнително што одиме приватно понекогаш да поработиме, тука, нели, малце се изедначуваме со некоја, да кажеме, плата. Од оно што ќе имам видено на социјалните мрежи, сабота, недела на Нива, ја земаш и Јована. Да, идејатото иде во Нива, кога јас одам са Бале во 4.5 и тоа мора да стане со мене, и тоа да дое во 4.5. Животот многу ќе се сменеше ако сторијата пред тоа продолжеше така. Ти беше многу подобро, рековме се сите и за мене, а највеќе беше подобро за децата. Јас се предавам, не може мене некој што чера порасно, мене сега да земе мене да ме ништи, кај што јас ако денеска не заработувам од земјоделие, ќе заработувам од дрво цепење, ако не дрво цепење ќе земам те товарам песок. Ништо мене тоа не, а него му е само камерата во животот како што изгледа, така да, од мене не може да ми застане ниту па на патот, па ниту да ми наштети за јас да си прехранам децата. Може стан, куќа, станеви, куќи, вили, коли, нема да возам луксузни, ама ти може некој милиманен и среден живот. Значи, донираните пари се завршија, како да кажам, правилно. Ја веќе кажам дека сум флегол во кафана, дека детото сум го однел во сендвичара, нормално, како и секој еден човек. Значи, нигде не го кажуваме дека, мислам, и немало такво нешто, дека ние од тие пари сме отделе по казина и така натак, дека сме се коцкале. Тоа го пресекувам тука, дека тоа така. Они го кажаа со факти дека сите пари донирани што видат се завршат во казино. Нажалост, не. Тие пари претежно завршија во земјоделието, кој што јас денеска обстанувам со тоа што они, нели, мене ми помогна народот, а заработувам некоја минимална просечна плата од сето тоа за да можам да се опрекренам семејството, да подмирам сметки, градинка, ова, она, и да продолжам понатаму да живеам и да финансирам. Е, сега, докај ќе стасаме, ќе видиме.